Почитувани граѓани, денеска оддаваме почит и го славиме делото на Свети Климент, создавачот на првиот универзитет на Балканот, со огромен придонес за македонската писменост, јазик, идентитет. Токму на овој ден, со гордост можеме да кажеме дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го обезбеди признанието на македонскиот јазик и македонскиот идентитет, го штити и унапредува. Македонскиот јазик денеска е признаен во Обединетите нации, а со подпишувањето на договорот со Фронтекс е дел и од Европската унија. Целото европско законодавство се преведува на македонски јазик. Подготвивме и нов закон за употреба на македонскиот јазик. Со овој закон се прошируваат областите во кои задолжително се употребуваат македонскиот стандарден јазик и неговото кирилско писмо. Се проширува обсегот на задолжително лекторирање на текстови што се објавуваат, општите и поединечните акти на законодавната, на извршната и на судската власт и на единиците на локалната самоуправа, како и на јавните установи и институции од областта на културата, образованието и науката. Согласно законот се предвидува основање инспекторат за употреба на македонскиот стандарден јазик, орган во состав на Министерството за култура со својство на правно лице. Грижата за македонскиот јазик не завршува тука. После 24 години обезбедивме можност за 16 вработувања, од кои 13 научници, магистри и доктори на науки во Институтот за македонски јазик. Со буџетски средства ја поддржавме дигитализацијата на сите картотеки во Институтот на македонски јазик за трајна заштита на околу 5 милиони вредни записи на македонски текстови, некои од нив дури и од 14-тиот век. Во тек е проектот за реконструкција и ревитализација на старото училиште Димитар Влахов во селото Лубојно, односно негова адаптација во Центар за промоција на македонскиот јазик. Го поддржавме и проектот за дигитализација, толковен речник на македонскиот јазик, дигитализирање и правописот на македонски јазик. И е воведен ден на македонскиот јазик во чест на 5. мај 1945 година, кога тогашната влада го официализира современото македонско писмо. Со сето ова покажуваме цврста определеност да осигураме ефективна заштита, негување, промоција и афирмација на македонскиот стандарден јазик. Македонскиот јазик денес е научна, книжевна и политичка реалност во Европа и светот. Благодарам.